Несфатливо е повеќе од 7 дена овдешните жители да немаат електрична енергија. Никогаш ова не се случило. Олку долг период да се нема електрична енергија практично им носи големи штети на домаќинствата овде. Луѓето се жалат дека не само што не ја поминаа Нова година со струја, туку ја поминаа на свеќи, туку и се што спремале за Нова година и се што имале како залиха на храна во фрижидерите е практично расипано. Наместо да се одржува мрежата, наместо да се вложуваат средства за нови далеководи и за одржување на постојните, средствата што се собираат од граѓаните за електрична енергија, кои се повеќе од два пати поголеми во последните 8-9 години, се насочуваат кон непродуктивни инвестиции во барокни фасади на МЕПСО, барокна фасада на ЕВН. Сите тие барокни фасади се плаќаат од џебот на граѓаните, а за возврат граѓаните немаат електрична енергија кога најмногу им треба. Овде се печалбари предимно, воглавном луѓето се дојдени тука за новогодишните празници и наместо во пријатна топла атмосфера, со своите најблиски да ја прослават Нова година, биле принудени и се принудени овие празници да ги поминат со свеќи и во мощно непријатна атмосфера.